Ти ја влегува во училницата нашата класна и ни рече да излеземе дека има бомба и сите излегуваат. Се создаде ли страх, може би, кај вашите соученици? Па, не многу, бидејќи е втор пат, а прошлиот пат ништо не се деси. Како се одвиваше самата евакуација? Па, само професорите, нели класите, раководители на одделенијата влегоа, рекоа на сите деца и сите излегоа од училницата. Ние прво мислишме дека е вежба, но тоа било на вистина и сите излеговме надвор. Ви остана ранците внатре? Да, сите, мислам, некои успеа да ги земат, но некои не и остана на некого. Ви испратија дома? Да. Имаше ли стравка и со учениците? Па да, имаше. Нашата класна влезе во училницата и ни рече да излеземе сите. Ние сите во паника излеговме, се ни остане ранците. И само телефоните си ги зедовме и излеговме от училиштите. Треба ли да се стави крај на сето ово? Треба, ама како? Не е само за Куманово, не е само. Се создава ли паника кај учениците, вработените на овој начин? Што мислите? Куде сви се, кај сите се создава паника. И кај вработените, и кај учениците, и кај домашните. Кај сите.